Зрнестото растение аронија стана хит меѓу земјоделците од Азот. Бојан Чонанев во Мартолци веќе трета година работи земја на која засадил дрвца аронија. Садниците ги земал од Пехчево, се распрашал за начинот на одгледување и со фамилијата започнале да ја работат земјата. Се спремавме и нивата припремавме со дупки, со се тоа, се копаше се. И таква ми беше идејата, аронија да садиме. Прва аронија тука во селото и околината може да е. Плодот го бере на есен и го продава од дома. Добар пласман има, вели Нанев, иако се продава по 200 денари за килограм. На велешкиот пазар пак сликата е поинаква. Гоце Грујов е единствениот што нуди аронија на својата тезга. Раскажува дека ја прекупува од Богомилско и продава по 250 денари, но слабо оди, вели тој. Потешко некако, оти доста луѓе не ја знаат и за шо е и прашуваат што плод е дури. Од кога почнавте? Ова ми е втора година што ја работам, а тие што си знаат си ја зимаат нонстоп. Аронијата од неодамна започна да се одгледува и во нашата земја, а потекнува од Америка. Светската здравствена организација ја прогласи за суперхрана поради лековитото дејство. Нутриционистите ја препорачуваат како лек за срцеви заболувања, панкреас и тироидна жлезда, бидејќи во себе содржи многу витамини и микроорганизми. Таа има во себе страшни антиоксиданти, кои што се борат за нејзиниот опстанок, но исто така, плодот што ни го дава, со помош на тој плод ни се пренесуваат тие антиоксиданти во нашето тело и на тој начин нашата отпорност, нашиот имунитет оди на многу високо ниво. Но аронијата, освен што е лек, може да биде исплатлив бизнис за целата фамилија, вели Нанев. Може и тоа убаво се работи, многу работа не бара, има доста, има добар приход. Може фамилија да се живее, да. Вие фамилиарно го работите? Фамилиарно работиме. Тој веќе планира да го прошири производството и да најде сигурен пласман за својот производ.